Религиското образование во мултиетнички општества треба да едуцира, но не смее да навреди и омаловажи никој. Имајќи ја предвид мултиетничноста на македонското општество, за да се избере вистински модел, неопходно е да се искористат и туѓите искуства. Токму ова е темата со која се занимава книгата „Религиското образование во мултиетничките општества со осврт на македонското општество“, промовирана денеска во Штип. Споредбена анализа на религиското образование широм светот со цел да се дојде до некои искуства, до некои сознанија на кој начин треба ние да го уредиме нашето религиско образование, да биде усогласено со нашата ситуација, со нашата религиска и етничка разнородност и да биде во согласност со современите тенденции на образовниот систем, да биде во функција на унапредување на меѓуетничките и меѓурелигиските односи, зголемување на кохезијата во македонското општество. Религијата е особено чувствителен дел од културата на сите народи, па оттука пристапот кон неа мора да биде исклучително внимателен. Да се пишува за религиското образование во мултиетничките општества и во македонското општество навистина претставуваше научен предизвик за мене, со оглед на ситуацискиот контекст, нели, во Република Македонија како мултиетничка, мултикултурна и мултиконфесионална земја. Оваа книга всушност е докторски труд на авторката Коцева.